Изјавите на албанскиот премиер Еди Рама за двонационалност и менување на уставното уредување на Република Македонија се отворено мешање во внатрешните работи на Република Македонија. Етикетирањето на македонците како славомакедонци е навредливо и дискриминаторски кон македонците и сите граѓани на Република Македонија. Ова му било кажано на албанскиот амбасадор во земјава Фатос Река, кој бил повикан од македонското министерство за надворешни работи, соопштува оваа институција. Ваквите пораки се сериозна провокација за добро соседството кое сакаме да го гуваме. Тие прават долгорочна штета на односите во регионот и поттикнуваат екстремистичка реторика. Она што ни треба во регионот е обединување околу интеграцијата во ЕУ, мир и економски напредок. Затоа апелираме да се прекине со провокациите, да се почитува сувереноста и да се работи на планот на добрососедството, за доброто на сите во регионот. На воздржаност на соседите денеска повторно повика американскиот амбасадор во земјава Джес Бејли прашан да ги коментира изјавите на албанскиот премиер Рама. What I said several weeks ago, we would urge regional neighbors to exercise restraint and allow Macedonia to go forward with its process. It's obviously a sensitive situation. We have the United States uses the word Republic of Macedonia. We recognize Macedonian identity. Деновиве официјална Тирана лиферува нови провокативни изјави на македонска адреса. Министерот за надворешни работи на Албанија Дитмир Бушати во интервју за Бриселскиот интернет портал Euroactive вели дека очекува албанската платформа да влезе во македонскиот устав со цел да даде позитивни резултати за македонците и за албанците. Албанскиот премиер Еди Рама во интервју за France 24 вели дека албанците во Македонија не биле малцинство, туку ентитет што сочинува 35% од населението. Premièrement, il n'y a pas une minorité albanaise en Macédoine. Il y a une entité qui ensemble avec l'entité macédonienne constitue l'état de la Macédoine. C'est 35% et plus de population de la Macédoine que c'est albanaise. C'est pas une minorité. Et tout ce que les Albanais de Macédoine veulent, c'est le respect de l'accord de Ohrid qui avait été signé sous l'égide. Предходно во интервју за швајцарски медиуми, Рама не ословил со славомакедонци, притоа негирајќи дека го оспоруваат македонскиот јазик и идентитет.